ВМРО-ДПМНЕ секогаш во своите примарни цели ги има потребите на сите граѓани, без разлика дали се работа за Македонци, Албанци, Турци, Роми или Бошњаци, што секако го покажа на дело кога Тетовскиот крај беше погоден од елементарна непогода и веднаш се излезе во пресрет на жителите од најпогодените подрачја во населените места Шипковица, Порој и Речица. Но да се навратиме на програмата. Во најновата програма на ВМРО-ДПМНЕ реално се предвидува набавка на нова најсовремена медицинска опрема за јавните установи во Тетово. Опрема со која што ќе се овозможи воведување на нови методи, унапредување на третманот на пациентите, а воедно и подигнување на квалитетот на здравствените услуги. Во клиничката болница во Тетово ќе се набават над 271 нов апарат. Исто така ќе се инвестира во набавка на опрема за здравствениот дом во Тетово и во специјалната болница за белодробни болести Лешок од село Лешок, опрема која што чини повеќе од над 2 милиони евра. Носител на оваа инвестиција е Министерството за здравство.